jeden den, koga го почуваше народот во храмот и го проповедаше Евангелието, пристапија свеќеничките главатари и крижниците со старешините и му рекоа: «Кажи ни со каква власт го правиш тоа, или кој е тој што ти ја даде таа власт?» А тој во одговор им рече: «И јас ке ви поставам едно прашање и кажете ми, Јовановото крштавање од небото ли беше или од луѓето?» А тие размислуваа меѓу себе велики: «Ако речеме од небото, ќе ни рече зошто тогаш не му поверувавте? Ако речеме од луѓето, сиот народ ке не убие со камења, зашто е уверен дека Јован е пророк?» И одговорија дека не знаат од каде е. А Исус им рече: «Ни јас нема да ви кажам со каква власт го вршам ова». И почна да му ја раскажува на народот оваа парабола. Некој човек насади лозије и го даде под наем на земјоделци и си отиде на подолго време. А кога дојде време, испрати свој слуга при земјоделците за да му дадат од плодовите на лозијето. Земјоделците го натепаа и го испратија назад празен. И пак испрати друг слуга, а тие го натепаа и него, го застрамија и го испратија празен. Испрати трет, а тие и него го ранија и го исфрлија. Тогаш господарот на лозијето рече: «Што да правам? Ке го испратам својот возлюбен син, може би од него ке се застрамат». А кога земјоделците го видоа, почнаа да размислуваат меѓу себе: «Ово е наследникот, да го убиеме, за да биде наследството наше». И го исфрлија надвор од лозијето и го убија. И така, што ќе им направи господарот на лозијето? Ќе дојде и ќе ги погуби земјоделците, а лозијето ќе им го даде на други. А кога тие го чуја тоа, рекоа да не биде. А тој ги погледна и рече: «Тога што значи ова што е напишано? Каменот што го отфрлија зидарите стана глава на аголот. Секој кој ќе падне врз овој камен ќе се разбие, а врз кого ќе падне тој ќе го сотре». И во истиот час книжниците и свеќениците главатари гледаа да стават рака врз него, но се плашија од народот. Имено разбраа дека за нив ја раскажа оваа парабола. И наблюдувајќи го, му испратија луѓе кои се правеа праведни за да го фатат во некој збор и да им го предадат на началството и на власта на управителот. И го прашаа велејки: «Учителе, знаеме дека право зборуваш и учиш и не гледаш кој е кој, туку според вистината поучуваш по Божиот пат. Дали е дозволено да даваме данок на кесарот или не?» Тој пак го разбра нивното лукавство и рече: «Покажете ми денари. Чиј образ и надпис има?» Тие рекоа: «Кесарев». А тој им рече: «Тогаш дете му го кесаревото на кесара, а Божиото на Бога». И не можеа да го фадат во збор пред народот и замолкнаа зачудени од неговиот одговор. Тогаш се приближија некои од садукеите кои тврдат дека нема воскресение и го прашаа велејки: «Учителе, Мојсеј ни напиша, ако некому му умре оченет брат, а е без деца, брат му нека ја земе жената и му подигне потомство на брата си. Беа седумина браќа, првиот се ожени и умре без деца, и вториот и третиот ја зеде и така, сите седумина и умреа и не оставија деца. Најпосле умре и жената, и така, при воскресението кому од нив ке му припадне жената како жена, зашто сите седумина ја имале за жена?» А Исус им одговори: «Децата на овој век се женат и мажат, а кои ќе се удостојат да го добијат оној век и воскресението од мртвите, ниту ќе се женат, ниту ќе се мажат. Тие не ќе можат веќе ни да умрат, зашто се како ангелите, и Божји синови се, зашто се синови на воскресението. А дека мртвите стануваат, тоа и Мојсеј го кажа на местото при капината, каде го нарече Господа, Бог Авраамов, Бог Исаков и Бог Јаковов, а Бог не е на мртвите, туку на живите. Зашто во него сите се живи?» А некои од книжниците во одговор рекоа: «Учителе, добро рече», и не се осмелија веќе да го прашаат за нешто. Тогаш им рече: «Како велат дека Христос е Давидов син? Зашто самиот Давид вели во свитокот на псалмите, му рече Господ на мојот Господ, седи одесно мене, додека ги положам твоите непријатели за подножје на твоите нозе». И така, Давид го наречува Господ, како му е тогаш син. И додека целиот народ го слушаше, тој им рече на своите ученици: «Чувајте се од книжниците кои сакаат да одат во долги облеки на кои им се мили. Поздравите на јавни места, првите места во синагогите и челните места на госбите, кои ги изедуваат домовите на вдовиците и лажно се молат долго, тие ќе добијат поголема пресуда».